Таткото на убиената Вања Александар Ѓурчевски и тројцата помагачи за грозомурните убиства на малолетното девојче и 74-годишниот Панче Жижовски денеска беа спроведени во Скопскиот кривичен суд каде седнаа на обвинителна клупа. Но само што почна судењето за овој случај веднаш се одложи за 20 септември, поради тоа што судот денеска одлучи да го прифати барањето на обвинителството за спојување на обвинителниот акт за прво обвинетиот за убиствата Љупчо Палевски Палчо, за кое вчера беше дадено позитивно мислење од судот, заедно во еден предмет, со обвинението за останатите четворица обвинети, бидејќи исти се доказите. Наместо судење на денешното прво рочиште за убиствата на малата Вања Ѓурчевска и Панче Жижовски имаше спојување на предметите, па така на сите обвинети за овој случај ќе им се суди заедно наместо одделно како што беа поднесени обвиненијата. Единствено во судот денеска не беше спроведен прво обвинетиот за двојното убиство Љупчо Палевски Палчо поради тоа што обвиненијата не беа споени. За него истрагата почна подоцна затоа што се чекаше да биде екстрадирано Турција, каде што беше уапсен откако избега од државава. Според обвинението, тој се товари дека бил главниот организатор на грабнувањата како извршител на убиствата. Останатите обвинети, Боре Видевски, Велибор Манев и Владко Кешишов, се обвинети дека се соизвршители во грозоморните убиства. Според обвинителството на 22 ноември лани, тие заедно го грабнале Жижовски во Веле со намера да го присилат да им го даде неговото возило за да го користат за грабнување на малата Вања во Скопје. Обвинетите отишле до неговата куќа, го врзале и во багажникот автомобил го пренеле до местото рудник во околината на Велес каде го убиле. Пет дена подоцна, обвинетите подпомогнати од таткото на девојчето ја грабнале Вања од влезот на незината зграда и врзана ја однеле во близина на местото викано Дупки, во атарот на селото Бразда, каде на свиреп начин ја убиле. Нивната цел според обвинителството било да присила член на незиното потесно семејство да даде пари за откуп.